Димитар Ковачевски се збуни на прашањето дали размислува за посериозна реакција за навредите кои среде скопјани ги испратија Ангел Џамбазки и Костадин Костадинов, и тој, како и Османи, е на ставот дека обична реакција од две реченици, каде бараме оградување на официјална Софија за овие провокации, била доволна. Министерството за надворешни работи го изрази своето, ја изрази својата реакција преку нота, во која што точно ги адресираше заканите кои што во однос на добрососедските односи ги беа направиле овие двајца политичари од соседна Бугарија. Јавноста е гневна и бара власта подитно да преземе мерки со кои би се ставило крај на навредите од бугарските политичари, кои за честија со своите посети на Македонија и од наша почва не прогласуваат за Бугари, некои дури заговараат дел од нив да бидат прогласени за персона нон грата и да им се забрани влез во државава, но наместо тоа власта со млака реакција. Ковачевски вели тој комуницирал со владата во Софија, немало причина да разговара со други политичари. Сепак, јас претставувам влада која што комуницира со влада на соседна Бугарија, а гледаме дека тонот на комуникација со официјалните институции на Бугарија е на многу повисоко ниво во однос на она што беше во минатото. Меѓутоа, сепак, иако станува збор за политички маргиналци, сепак нивните изјави предизвикуваат вознемиреност во нашата јавност. Премиерот директно беше запрашан дали можеби постои опција да им се забрани влез на Џамбазки и Костадинов во државава, на што одговор немаше, само повтори дека станувало збор за политички маргиналци.